14 години 79-годишниот штипјанец Александар Трајковски со социјални пакети на социјално загрозените семејства им внесува достојна божикна атмосфера. Сѐ започнало по смртта на неговата сопруга. Воден од мислата дека Божик е празник за семејството и годинава, подароците на Трајковски ќе ја внесат божикната радост кај шест социјално загрозени фамилии. Донирам, ќе видите и самите у кутијата сѐ има за бадник и за постење, за постен ден и за мрсен ден. Шест фамилии, три нашински, како се вика, православни, три ромски фамилии, или како, за тоа што јас кога се бодам, крвта е иста и од Ромите и од мене, иста црвена, нема тука што да ги делам. Хуманиот гест на Трајковски не би бил потполен доколку би отсуствувала логистичката поддршка од Црвениот крст. Ние сме логистички и сервисен партнер на сите хумани луѓе кои што имаат можност и имаат желба да го споделат тоа што го имаат со останатите што имаат помалку и на кои што им е потребна, еве, солидарност во овие празнични денови. Но оние за кои се наменети подароците се бескрајно благодарни на Чичко Ацо. Еден од нив е Бранко Николов, инвалид, од кого дома чекаат три усти за хранење, двете малолетни деца и сопругата. Благодарност и на Чичко Ацо, да е жив и здрав многу години, да помага. Благодарен на хуманата организација и на Црвен крст што помагат на двајца инвалиди со две малолетни деца. Трајковски е дециден. Сѐ додека е вителен и здравјето му дозволува, секој Божик неговите хуманитарни пакети ќе бидат божикна благодат за социјално загрозените семејства.